Ама на кого доаѓате да вршите партиски притисок вие? Во живо идеш на интернет, идеш во живо, другар. Партиско инспекторче. На кого вие си мислите што правите, бе? На кого си мислите дека правите нешто? У медиуми ќе идете. Не е точно дека има закон според кој се вадат одобренија, тоа е неточно и лаже, зашто е партиско пратено човече, чиновник. Партиско членче. Кој е законот по кој ти казнуваш? Ајде кажи. Нема да ти ја дадат личната карта. Не може. Значи не може да даваш на анонимен некој партиски член овдека. Држи го, само да го снимам ова партисково ботче само, да не го испуштам од кадар. Мене ми се пратени партиски ботчиња денес. Да, да, сметам дека поради тоа ми се дојдени партиски ботчиња, од кои едниот не сака да се легитимира и е анонимус комплетен и личи на шарлатан. А свесен си дека ова е кривична пријава основа, така свесен си? Не ми се обраќај ти мене со вие, партиско полтронче. Јас утре ќе го дознам твоето име и презиме и ќе јадеш кривична пријава у полиција, дали разбираш? Вака личи слободата во време на СДСМ.